Орхан Гази е турската општина со која збратимувањето од година во година се проширува во различни сегменти, но најмногу во образованието. Историската релација помеѓу овие два града датирана е во далечното минато кога се случува првата миграција на турското население од овој крај. Се надградува и денес преку Сдруженијето на македонски турци, чие седиште е токму во Орхан Гази, но сепак главната нишка ја одржува градоначалникот Емил Дончев. Тој деновиве организираше прием на учениците и професорите кои се во петдневна посета на Виница на покана на Средното општинско училиште Ванчо Прке. Разменувајќи подароци, гостите искажаа голема благодарност за приемот, а посебно задоволство од семејствата во кои се сместени децата. Ние доаѓаме од училиште во Орхан Гази, во кое се врши селекција на квалитетен кадар за упис на студии од областта на образованието. За овие два дена можам да кажам дека вашето градче е мало, но убаво. Училиштето е супер, но сепак морам да констатирам дека тука има преголема слобода во однесувањето на учениците, што не е случај кај нас. Наставата се одвива на различен начин. Кај нас предавањето се е исклучиво со електронски табли и за секој предмет има изготвено компјутерска програма по која се работи. Немаме стручни профили како овде. Туку се учат општи предмети, но затоа сме тука да размениме и споделиме добри и лоши искуства. За виничките средношколци ова е втора шанса да бидат домакини на турските врсници, а за учениците пред се од турска националност од овој крај, ова е можност да се ги воспостават каналите за упис и користење стипендија на некој од универзитетите во Турција. По иницијатива на Сдруженијето на македонски турци, кои што заминале таму и сакаат значи, повторно да се вратат на тепе овде од каде што тие потекнуваат, затоа и таа иницијатива значи, да се дружат и учениците, и затоа и збратимувањето на учениците, значи, бидејќи кај нас има исто ученици значи, од турска националност, па така уште подобро се продлабочува таа соработка. Турските гости денес седнаа во клупите заедно со македонските ученици, следеа настава по различни предмети, а посетата е збогатена и со повеќе културно-забавни активности и прошетки низ Виница и Скопје.